Слушај ваму, драги мои пријатели и пријателки, возбудливо е во Македонија, возбудливо е во светот, и кога не било. Но она што се случува моментално кај нас, морам да ви кажам дека предизвика огромно внимание на јавноста во најпозитивна смисла на зборот. Имено, многумина очекуваа дека со промена на власта ќе биде партизански, ура, све преку ноќ ќе се смени. Ја и прошлиот пат ви реков, полека. Не се работи така, една сериозна држава не работи така. Не може така. Убаво е за мене, убаво е за вас, сакам, ура, беси, пали, земи, ова, она и заврши работа. И колку тоа трае? Од историско искуство сум живеам во 2 века, сум видел се и сешто. И сметам дека само успева кога систем се работи законски, се работи постепено, се работи со ум, се работи плански, се работи систематски. Ако се сеќавате дека и ВМРО ДПМН, кога беше на власт предходно, пред оваа 7-годишна криминогена власт која маста ни извади, која не до упропасти како никогаш досега ја упропасти Македонија, кога се бореше против криминалот, тоа го правеше на многу систематски и издржан начин. Се сеќавате на случајот со 500 килограми кокаин беше? Или повеќе? Како и да е. Се сеќавате на затварањето на А1. Зошто тоа помина? Зошто успеа? Зошто СДСМ не ја ревитализираше А1? Затоа што кога градеше случај против А1, против Велија Рамковски, го градеа систематски, законски. И не само што го градеа, туку сите материјали, јас знам во тоа време дека сите материјали за рекет, криминал, неплаќање данок, неплаќање царини и се она криминогено дејство кое се случуваше беше доставено до сите амбасади. Да, шарените и СДСМ квичеа, против тоа било против слободата на говор, која црна бре слобода на говорот, тоа беше криминогено гнездо. Велија не е лош човек, ама Велија е резултат на партија која криминогено владееше, заради собствени услуги, дозволиваше и другите тоа да го прават. Не може. Така и денеска, веста која денеска, например, ја возбуди цела Македонија е, насловот во Република е дека криминалната империја под опсада на државните институции. Ако земеме малку да анализираме веста која вели дека државните институции започнаа офанзива против криминалната империја и дали со тоа конечно ќе бидеме сведоци на нејзиниот крах која нанесе големо зло на македонските граѓани. Реченицава како јас да сум ја пишувал. Мислам дека ја имам изговорено истава реченица милион пати. Според непотврдените информации, во тек е заедничка активност на повеќе институции, меѓу кои полицијата, управата за јавни приходи, кои вршат претреси на повеќе локации во фирми и домови во Струмица, Скопје и Гостивар. За разлика од претходните кои им беше дадено карта бланш и кои правеа криминал и апсеа без да докажат било кому и било што, ВМРО ДПМН се она што го прави, така сериозно го документира да и роден брат утре да му дојде, не ќе може да го ослободи. Истото, мислам дека они попаметно играат, мислам дека резултатите кои предизвикуваат политички турбуленции во смисла дека се нарушува личното право, личната собственост, демократијата и слично. Секогаш кога има вакви случаи, ВМРО ДПМН не гледа да поентира за себе. Бидејќи малце попаметно игра оваа власт, бидејќи поентирањето за себе е многу поголемо со враќање на вербата во институции, вербата на системот, полицијата и судството. Значи, народов му е... Ние можеме
да направиме анкета, да отидам на улица, луѓе со име и презиме ќе ми каже тој краде, тој краде, тој краде, тој краде. И тоа не од партиски, не знам какви портали или медиуми, туку едноставно толку е очигледен нивната дрскост и криминалност. Конечно, некој им застанува на патот. Не е ова како осветољубивоста 2017 кога се изживува без никакви докази. На крајот на краиштата се сеќавате какви беа судските процеси, па тоа што викаат она обичниот народ, што вика куче со мас нема да го јаде. Никакви докази, со местени процеси, со никаква логика. Да, против некои високи функционери кои се пребегани, има доказите и не можат да се вратат ни сега, затоа што доказите за нив се цврсти и едноставно ќе одговарат. Но 90%, тоа е 10%, но 90% беше чисто изживување. Законот не може да биде 100% инкриминиран, 100% корумпиран, но можеме да го направиме да биде многу поголем процентот на праведен. И тоа многу ќе смени атмосферата кај луѓето, кај граѓаните и кај оние кои тераат бизниси. За сега она што се знае дека се одзема огромна документација. Значи, ти ако сакаш некого да го осудиш, прво треба да ги споредиш книгите ти што ги имаш, нели? И он што ги има. Разликите, дискрепанцата помеѓу нив е апсолутен доказ за криминал. И затоа се запленуваат, не се запленуваат пари. Пари е најлесно им од коли да им заплениш. Да му заплениш доказот како дека е тоа на криминален начин стекнато и направено. А тоа е само преку документација. Но и други предмети кои се наоѓаат при самите претреси. На полициски разговор се повикани десетина граѓани, управители, адвокати, нотари, кои се поврзани со работењето на струмички и скопски фирми кои функционираат во системот на криминална пирамида која сигурно излегува преку државните граници. Ова не може да заврши само тука. За ова, значи, ќе бидат известени странски амбасади, ќе биде известен Интерпол и ќе мора да се интервенира и во другите држави по меѓународни потерници за овој криминал. Фала ти Господи, дали и ја до крај на животот ќе видам нешто конечно убаво, праведно во оваа земја. Она што исто така се знае и дека целата акција на институциите на државата е поврзана со докажување на повеќе кривични дела, даночно затајување, перење пари, незаконски поврат на ДДВ, со што е оштетен буџетот на граѓаните од неколку десетици милиони евра. Десетици милиони евра, за мене и тебе огромни пари, за држава минорно. Но пазете, ако го фатиме, да ве подсетам за Ал Капоне. Ал Капоне убивал, колел, перел, крадел, 300 чуда правил. Го фатија на данок за 1600 или 16.000 долари. И го осудија максимално. И ја прекинаа најголемата мафијашка мрежа. Untouchables и така натаму. Така се прави борба. Дали конечно успеваме такво нешто да видиме? Ја искрено се надевам. Не мора 100% да успеат. 80%. Тоа ќе значи обесхрабрување на таа, како да кажам, античовечка, антидржавна, антихумана, бидејќи, шо голема работа, македонецот како вика за нив, се снашол. Нели? Ние ги почитуваме луѓето што ја ограбија државата и си стана раководители на компании кои мајка ми, татко ми и вашите родители ги изградија. Дали се тоа разноразни фабрики, а ги раководат битанги кои апсолутно ништо немаат вложено. А вашите родители животите ги дадоа работејќи во тие институции, ги изградија со свој рац. Значи, во меѓувреме, ајде на тоа транзицијата и се помиривме, па ајде да стартуваме нормално. Не бе човек, чекај, па крадењево не престанува, аман бе луѓе. Има ли ова мерка? Нема мерка. Последниве 7 години, каде се парите од
огромното задолжување на Македонија. Македонија за 7 години е позадолжена него Нана за 30 години. Кај се парите? Бар да ги видиме. Кај е фабриката за електрични автомобили? Кај се направените патишта? Каде е автопатот Кичево-Охрид? Кај се другите автопатишта? Барем реасфалтирани, барем обновени. Немојте, луѓе, апсолутно. Без споменик да изградеа, па да речам нешто, еве, добро, ги гледам парите, бар кај отишле. Не, тоа е страшно нешто. И неверојатно е што помина тоа кај народот, просто ми е нејасно како можете толку многу да истолерирате криминал. Зарем мислите дека, види, ја добив плата, не ми е гајле мене, нека прават што сакаат. Кукате какво е здравството? Па здравството е така затоа што е оплячкано. Не може. Здравството е една од најскапите ставки, дури поголема ставка од што вооружувањето, полиција и војска во една држава. Значи, толку многу, бара месечно вложување, а не еднаш вложи и заборави, со тендерчиња на местени. Школите се мизерни, сега се бунеа, нели, било топло, немало клими и така натаму. Па што очекувате на тоа крадење? Кај отишле тие пари? Отишле у депој. Ако не се крадало, ќе мора да има за редовни одржувања, за инвестиции и така натаму. Коцката е веќе фрлена. Неофицијално станува збор за удар на полицијата на Струмичката империја составена од блиски луѓе на порачниот премиер. Се работи за афера тешка неколку десетици милиони евра, а акцијата е насочена кон Крмзов, кој е близок до бившиот премиер. Сомнежите за милионското данашно затајување, перење пари, прикривање докази, под полициска обсада и познатата вила парк Струмица. Во секој случај се очекува и расплеткување на клопчето со проневерите на Евростандард банка. Луѓе мои, Евростандард банка е почетокот мој на моето телевизиско презентирање на мојата ТВ емисија негде 2006-2007 година во еден стан уште не бевме, ја правев емисијата, дојдоа штедачите, дојдоа Евростандард и кај мене, ја не можев да се начудам што се случува. Фиком, Евростандард и така. Сори, ми навираат многу работи, ја сакам само да им честитам на институциите. Прво е храброст. У оваа земја да застанеш, да збориш против криминалот е храброст. А камоли да делуваш, тоа е голема храброст. Ја им честитам, им посакувам да истрајат, не мора 100% да решат, нека решат 90%, 80%. Сосема друга атмосфера. Ќе ги уплашат другите, ситуацијата ќе се подобри. Слушај вам.